Греганите од сега ќе можат директно со авион да патуваат од Скопје до Малта. Нискобуџетната авиокомпанија Визер воведе директни линии до Рим и Ваксио. Утрово свечено пречекан беше првиот лет од Малта. Последните податоци покажуваат дека се повеќе граѓани се возат со авион. Споредено со минатата година, бројот на патници е зголемен за 12%, велат од авиокомпанијата. Пораст на туристичката и угостителската индустрија со очекувањето за летната сезона. Од 2011 година започнавме да работиме во Македонија, не запираме со растот и го заслуживме епитетот на водечки авиооператор од Македонија. И веќе во првата половина на 2017 година пренесовме половина милион патници со нашите авиолинии. А да ве подсетам само дека освен овие три авиолинии кои што ги представуваме денес, во април ја почнавме и линијата за Будимпешта. Воздухоплоството во земјава е стабилно и се уште се развива, вели директорот на ТАФ Македонија. Поставувањето на четвртиот авион од Визер на Скопскиот аеродром го потврдува тоа. Ако ги погледнете броевите на дестинациите, патниците и летовите од 2010 година, може лесно да забележите како воздухоплоството се развива во Македонија и постоењето на одржлив пазар и раст. Нашите заложби како влада и понатаму ќе бидат во насока на континуирано подобрување на авиосообраќајот во Република Македонија. За таа цел ќе се обидеме и Охридскиот аеродром да го промовираме во аеродром за нискобуџетни компании кои ќе нудат ефтини летови за бројни атрактивни дестинации. Вкупната инвестиција е околу 400 милиони долари, а тоа ќе значи нови 130 вработувања. Визер продолжува со понуда на ниски цени и нови директни линии во различни дестинации за патниците. Својот прв лет го почна во јуни 2011 година и нуди 29 авиолинии до 13 земји.